Меѓународниот монетарен фонд одобри финансиска поддршка за Македонија во висина од околу 176 милиони евра за облажување на последиците во економијата предизвикани од пандемијата со COVID-19. Оваа финансиска поддршка за нас е од исклучително значење, како за спроведување на фискалните мерки, така и за обезбедување на натамошен раст на девизниот потенцијал на нашата економија, односно за зголемување на нивото на девизни резерви. Како и поголем дел од економиите во глобални рамки, македонската економија привремено ќе биде погодена од појавата на новата вирусна инфекција. Ефектите ќе се почувствуваат и преку намалувањето на глобалната побарувачка, но и преку прилагодување на домашната побарувачка во услови на неизвестност и преземени мерки за ограничување на ширењето на вирусот. Ова е двојно повеќе од сумата која очекувавме првично и е навистина добра вест, бидејќи ова се поволни средства со ниска каматна стапка од 1,5% и рок на отплата од 5 години. Оваа помош од Меѓународниот монетарен фонд ќе помогне во финансирањето на мерките за здравствена и макроекономска стабилизација и исполнување на потребите на балансот на плаќање кои произлегуваат од појавата на COVID-19. Од Институтот за економски истражувања и политики Finance Think вела дека економската активност започнала значајно да се забавува во втората половина на март. Причините се две: затворањето на фирмите, пред се во угостителско-туристичкиот сектор и трговијата на мало, и намалувањето на обемот на производство, пред се на компаниите чија дистрибуција е намалена поради мерките на владата против ширењето на вирусот. Поради тоа прогнозираат пат од 3,8% на економијата во државава, како што велат оттаму се очекува најголем интензитет во вториот квартал за кога се проектира намалување на бруто домашниот производ од 12,7%, а следните квартали да забележат економска консолидација. Од Народната банка вела дека во рамките на комуникацијата со Меѓународниот монетарен фонд се потенцира посветеноста на носителите на политиките за одржување на макроекономската и финансиската стабилност и за зголемување на потенцијалот за одржлив долгорочен раст на македонската економија. Укажано е на потребата банките и понатаму да обезбедуваат финансиска поддршка на економијата во предстојниот период, заради што е неопходно својата капитална позиција и ликвидноста да ги одржуваат на адекватно ниво.